Во време кога дигиталните игри доминираат меѓу младите, 10-годишниот Лукијан Тенев од Штип е пример дека класичните интелектуални спортови како шахот сѐ уште имаат силна привлечност. И покрај младоста, Лукијан веќе 5 години активно се занимава со фудбал, а веќе една година дел од шаховскиот клуб Нов напредок, каде покажува исклучителен талент и посветеност. Најпрво кога бев помал, мојот дедо ми ја купи првата шаховска табла и така повеќе и повеќе сакав да ја играм играта. Прво со дедо ми, па со татко ми и сега се запишав во клубот Нов напредок и тренирам со сите членови на клубот. Првите партии ги одиграл со дедо му, а потоа и со татко му. Љубовта кон шахот постојано растела, што го мотивирало да се запише во шаховскиот клуб. Па тренирам околу една година и со сите тренирам еднакво, но највеќе со дедо Дончо и со претседателот на клубот, чичко Емил Насев. И дедо Дончо ме покажи на мојот ментор, што е сега Тони Лазов, и тренираме со него. Иако има само 10 години, Лукијан веќе има учествувано на неколку турнири низ Македонија, а најголемиот успех досега му е постигнат во Скопје. Јас сум многу задоволен од што тренирам со Тони, но има и други деца како мене, но не се на тоа ниво уште. Да, прашуваат ме некои и јас си кажувам како се игра, дали е тешко, нели. Многу е тежок спорт шах и треба многу мислење за да можеш да бидеш добар. Тенев е најмладиот шахист во Нов напредок. Има 10 години, а го сака шахот и сака да биде посветен на истиот. Земне телевизија вели дека 5 до 6 години активно игра и фудбал, а Лукијан има амбиции и јасна визија за во иднина. Учествувам на повеќе натпревари низ цела Македонија. Во Скопје имам стварено многу добар резултат и тај е најдобар што го имам досега. Највозрасниот член на клубот Нов напредок е Донче Јорданов, кој со своите 77 години е и секретар на клубот. Тој смета дека интересот за шахот во Штип е во пораст. Највозрасниот член, тоа сум јас, имам 77 години. Интересот за шахот во Штип е сега малку поголем, бидејќи последните две години, благодарение на нашиот претседател Емил Насев, еве ги имаме овие простории, имаме услови да играеме и освен тоа, учествувавме во натпреварите на Шаховската федерација на Македонија и таму прво поминавме низ квалификации, па од квалификациите за втора лига, у втора лига освоивме прво место и оваа година ќе се бориме за опстанок, нормално, затоа што сме нови во првата лига на Македонија. Шаховскиот клуб Нов напредок од Штип е дел од првата лига. Интересот за овој спорт кај младите од година во година станува сѐ поголем, што радува фактот кога е во прашање овој спорт.